чувствувам веќе гладен. Прошетавме многу и време заедно со нашите нови пријатели да пробуваме македонската традиционална кујна. Како велат, виното без храна не оди, а богами и приказните за историјата и за минатото побаво се раскажуваат покрај една богата софра традиционална, која што секако ќе им ги наполни стомаците на французите. Да. Филипо веќе Comment allez-vous? Oh, what is that? Il faut que je vous montre. Nous avons des nouveaux amis depuis ce matin. Ceci, c'est la nouvelle page Facebook Macédoine Tourisme en français. Alors depuis quelques jours, nous avons beaucoup plus d'amis, ça monte, ça monte. Et nous avons tous les 2 jours des nouvelles informations. Alors ici, c'est un mot de bienvenue pour l'équipe de tour opérateurs. Mais voyez par exemple des suggestions de voyage, des idées de séjour avec des hôtels. Macédoine, le dernier secret d'Europe. C'est un article qui est paru dans le web français. Quoi d'autre? Des miracles lors de la fête de Pâques à Skopje. Ou quoi d'autre? Ah, les ballets de Macédoine qui étaient dimanche dernier à Paris, dans un théâtre parisien. Voilà, donc les Français, tous les 2 jours, et on en a de plus en plus, découvrent les merveilles de la Macédoine et s'inspirent pour leurs prochaines vacances. Mais je crois qu'ils ont faim maintenant. Nous avons beaucoup voyagé, donc je vous invite à nous rejoindre à table. And what has been impressive to us so far also is the quality of food. When I mean the quality of food, I do not mean by that it is a very elaborate food from the grand chef and all. It's the quality of the products. It's a simple food, but you know, we are now unfortunately in France, even France is suffering from industrial food. So people are losing the real taste, the real flavor of things. So we are impressed about rediscovering what things taste like, and also the complexity and the richness of the local food. Bitola est véritablement un coup de cœur pour les Français. Un coup de cœur pour son architecture, pour sa riche histoire. C'est une ville qui a beaucoup de charme, un art de vivre qui nous correspond bien, qui nous plaît beaucoup en tant que Français. Dans l'environnement immédiat de Bitola, il y a également des éléments de l'histoire qui nous relient à la France, avec le plus grand cimetière militaire français des Balkans. Donc ceci parle vraiment à notre histoire, sans compter le site archéologique d'Héraklia, qui nous, en tant que Français, nous intéresse beaucoup. Nous aimons beaucoup la culture, beaucoup l'histoire. Et cette ville si sympathique, avec beaucoup de style, avec une belle ambiance très douce, est également une ville où on peut savourer la cuisine macédonienne, qui est une cuisine savoureuse, fraîche, de très bonne qualité, avec de belles saveurs. Donc pour toutes ces raisons, la ville de Bitola vraiment a le cœur des Français. Nous aimons beaucoup. My own concern is to see, to be able to capture the beauty of the Pelagonian woman with photography to start with. Многу од туристите кои што доаѓаат тука велат дека Битола е еден од градовите кои што не смее да се пропушти во нивната агенда, можеби токму заради плоштадот Магнолија кој што не потсетува на сите оние конзулати времиња кога Битола е како била град на конзулите. Освен тоа што е град на конзулите, е и филмскиот град кој што секако ги привлекува. Да, нашите пријатели веќе се магепсани од Битола и ја шетаме секоја 5
можна да се види. Но она што е најзначајно за Битола е што таа остава голем впечаток и беле кај сите кои што доаѓаат, не само по прв пат. Тие сакаат да останат и неколку дена, па и неколку недели, па и неколку месеци и да станат дел од оваа култура која што им се нуди. За некој храната, за некој архитектурата, а за некој пак девојките, како ги нарекуваат, девојките од Пелагонија, се она за кое што би се вратиле повторно. Да. Ајде, талкачи одиме со нашите француски туристи и пријатели во потрага. По Битола се разбира. Изморени од денешницата, изморени од сите оние алатки на модерното општество како компјутерот, телевизијата, радиото и така паметните телефони, можеби токму нашите археолошки локалитети се клучот на одмарање на мозокот, односно копање во минатото. И секако сега се наоѓаме во Хераклеја, која што можеби е втора по стоби најфреквентна локација, најпосетувана од туристите. Да, она што може да ви го дае Хераклеја во суштина е и празник не само за очите, туку и за душата. Се враќате години наназад, било тоа дали е запознавање со императорите, со театрите во тоа време, топлите бањи или пак она што го имало на овие простори, говори за една творевина или говори за едно битие на Македонија која што навистина е многу стара. Ова што го пружа Линкестис или Хераклеја во суштина го има на површината и тоа ги восхитува сите туристи, па и денешните наши француски пријатели. Можеби тоа е така заради тоа што ваквите локалитети, односно приказните за оние императори за кои што Иле спомна, ги гледаат само на документарците од BBC, а ние го имаме тоа во живо. Но освен на минатото, односно на наследството, виното, има уште нешто што ги интересира нашите французи, а тоа е храната, бидејќи тие се познати гурмани. Да одиме да ја пробаме.